На колешке, во вашиот говор како да зборувавте за Финска, Норвешка, скандинавска некоја земја, слушајќи ве, и јас ќе се задржам, ценејќи го времето, само на неколку ваши поенти од говорот и ќе се согласам само во делот на законите кои што заеднички ги донесовме, а тоа беше поради активноста и усогласените ставови и наши цели на клубот на пратенички, на жените генерално во собранието, и така треба да продолжи, тоа е и пофалено во извештајот, и тука немам дилема дека сите наши активности идни треба да продолжат во тој правец. Но не можам да се сложам со вашата констатација дека невработеноста, особено кај младите, е намалена, да, статистички може би да, секако, но таа невработеност, колешке, мислам, вака и врапчињата на Гранка знаат дека невработеноста во Република Македонија на младите значи вработеност на младите во Германија, Италија, што ќе каже, масовно иселување на, особено на младата популација од Република Македонија. Не секој од тие се иселува заради екзистенцијални причини, туку заради немање на систем организиран во државата. Така да мислам дека дури и да ги извадите челите што ги редевте пред владата на Република Македонија и да правите такви организирани акробации и интересни по вас активности, нема да ги врати. Нема да ги врати. Единствено нешто што може некогаш некој да го натера човек да се врати од таму кај што заминал е организирана правна држава во која што ќе функционира се она што го прочитавте како што треба. За жал, во Република Македонија многу далеку сме од таа цел. И самата Европска комисија кажува дека ние како држава имаме работа дома. Го пофаливте образованието, односно намерно мислам дека се задржавте за средното образование, некакви си реформи, видете. Квази реформи направи, ужасни реформи направи претходната министерка и уште многу влади ќе треба да направат исклучително големи напори за да тие квази реформи ги стават на здрави темели. Тука, само да се докажам, тука еве еден момент ќе споменам, дигитализацијата, погрешно воведената дигитализација, која што ако ја споредите со земјите во Европската Унија е целосно промашена дигитализација. Значи направивте дискриминација на оние кои што можат и на оние кои што не можат да си купат лаптопи, таблети и така натаму. Уште толку ги поделивте луѓето во образование и учениците. Благодарам. Контрреплика, претеничката Лидија Тасевска.